со дел од канцеларијата на Таско Скопје, имав можност да разговараме со представникот на самиот состанок, што се ве запозна и што се договоривте. Минатата недела на барање од канцеларијата на Европската унија, поточно од проектот Таско кој што се спроведува во Југоизточна Европа, дојде представник во Радовиш, во нашата канцеларија, кај што имаше состанок со представниците на Сдружение на граѓани од општина Радовиш. На ваквиот состанок беше презентирана програмата на проектот Таско, кој што е еден обимен проект за зајакнување на капацитетите на Сдруженијата на граѓани. Се представија можностите кои што ги нуди ваквата програма. Значи, првенствено е зајакнување на капацитетот преку обуки и техничка поддршка за Сдруженијата на граѓани и состанокот беше искористен со представниците на Сдружение на граѓани да се истакнат нивните мислења и препораки за подобрување на таквата програма, бидејќи оваа програма која што има тој проект завршува негде во април месец, се подготвува новата програма која што треба да стартува наредната година за да можат, нели, да бидат поблиску со потребите на Сдруженијата на граѓани. Колку сдруженија присуствува? На состанокот беа присутни представници од 6 Сдруженија на граѓани на општина Радовиш, така, најактивните Сдруженија на граѓани, што беше одлучно оценето од представникот дека е доволна бројка и се надева дека, нели, во понатамошните нивни активности ќе се вклучат и други Сдруженија на граѓани доколку ги. Каков беше интересот од нивна страна за овој проект? Сдруженијата на граѓани, дел од нив не беа запознаени со активностите кои што ги нуди канцеларијата на Европската унија во Македонија. Некои од учесниците имале можност да слушнат за овие придобивки од ваквиот проект, така да беше одлична прилика да ги информират и директно во една интерактивна комуникација да разменат мислење околу самиот проект. Има ли обуки? Обуките се веќе објавени на нивната програма, значи на нивната веб страна, кај што можат представниците на Сдружение на граѓани да аплицираат, поднесат апликации и распоредот е веќе даден. Значи негде од почнувајќи сега тековни има обуки, декември, јануари, 2011, февруари, март и април заклучно завршуваат таквите обуки. Каде вие како Целор ќе се најдете во овој проект? Целор имаше потреба да биде вклучен од самиот почеток на проектот, значи требаше на неколку обуки да присуствуваат наши членови, меѓутоа сега кои што остануваат ваките прилики, значи Целор ќе прати 20 своји учесници на обуките кои што се блиски до работата на Целор. Знам дека имаше една за развијање на предлог проекти, застапување и лобирање, така да тие теми ќе бидат корисни за нашата работа. Проектот Зелена агенда продолжува и влегува всушност во својата завршница, што следува оваа недела. Ова недела во среда на 24 ноември ќе се одржи последниот така наречен состанок со работните групи, кај што ќе се дефинираат, значи до сега направивме анализа на постоечките вредности, се дефинираа функциите на вредностите, се дефинираа проблемите на минатиот состанок. Сега на овој состанок ќе се разгледуваат можностите, алтернативите за решавање на таквите проблеми, значи еден од позначајните, да кажам, состаноци кои што ќе биде во среда, на кој што ќе се дадат препораките за активностите на Зелената агенда. Така да тука граѓаните, учеството на граѓани ќе заврши со овој состанок, потоа следува тековни активности за изготвување на самиот документ и некаде на околу 8 декември е предвидено јавна дебата на сите учесници кои што работеле во работните групи, па и други граѓани заинтересирани да дојдат на такој состанок, да го прокоментираме документот, да видиме тоа што сме сработили, дали е во склад со очекувањата и барањата на граѓаните. И таквиот документ со препораки, коментари и заклучоци од таквиот јавната дебата ќе биде доставен до Советот на општина Радовиш на разгледување. Каков е интересот од страна на граѓаните за Зелената агенда, секако и околу приоритетите, има ли добри идеи од нивна страна? Така, значи Зелената агенда е отворен граѓански процес. Цело време го потенцираме сето тоа. И интересот од состанок на состанок има граѓани кои што сами се пријавуваат, доаѓаат кај нас со канцеларијата, може ли ние да се вклучиме. Значи не беше никој вратен до сега, сите кои што се пријавиле на списоците се поканети. Еве и сега користам приликата доколку сметаат дека граѓаните имат потреба да дадат своје мислење, да дојдат во среда на 24 во 14 часот во ресторант Шампион, да си го кажат своите коментари. Ме прашавте за интересот, сме задоволни.
од интересот, значи некаде околу има 4 групи кои што константно има по 10 членови во работна група, значи 40 луѓе е бројката која што работи на изготвување на документот. Се насетуваат ли приоритетите? Се насетуваат приоритети, значи се дефинирани, значи како што кажа, во 4 работни групи, една од работните групи опфаќа води и природни ресурси, која што работи на приоритети, значи општо на уредување на целото сливно подрачје на води на општина Радовиш, кај што се детектирани доста проблеми од загадување на водите, од искористување на водите, водата за пиење како најгорлив проблем во општина Радовиш, поготово во летниот период. Се дефинирани проблеми како што се, нели, сите општо не се познати, најголема посветеност тоа што нерационално се користи водата. Исто имаше дискутирано, да речем, кога стана збор за водите, дека необезбедени се изворите сами за водата за пиење, кои што граѓаните го детектираат тоа како проблем и така натаму. Други проблеми кои што се поврзани со групата урбано живење и просторно планирање, значи урбаниот развој на самата заедница, каде што се детектирани проблеми со сообраќајната инфраструктура, со јавното осветлување, значи се што зелената агенда офаќа се што се подразбира квалитетен и одржлив начин на живење на една заедница. Дали во текот на спроведувањето на оваа зелена агенда, поточно во текот на состаноците, имавте мониторинг од страна на надлежните институции поврзани околу самиот проект? Ако мислите на надлежните институции од локалната самоуправа, значи представници од локалната самоуправа се вклучени, цело време има представници кои се вклучени. Значи ние имаме локална акционна група која што е составена од 2 представници од локалната самоуправа, односно еден представник од ЛЕР канцеларијата и еден представник од Советот, 2 представници од невладините организации, еден представник од бизнис секторот и со 2 представници Центарот за локален развој учествува таа локална акционна група која што го спроведува проектот. Постојано сме во комуникација со донаторот кој што е на проектот, тоа е Милео Контакт Интернешнл, канцеларијата во Скопје, холандската организација и Министерство за животна средина. Токму сега овој викенд имавме работилница во Велес на која што го разгледувавме стратешкото планирање кој процес и насоките како треба документот да изгледа, презентиравме се што имаме спроработено до сега. Задоволни се, иако имавме така технички проблеми околу дефинирањето на методологијата за пристапот на изготвувањето на документот, меѓутоа се задоволни и тие како ние веруваме дека ќе изготвиме квалитетен документ со кој што ќе можеме да предвидиме активности за развој на општина Радовиш. Благодарам.